Дали се тие возможни или не, мене многу ми е јасно дека за нив се е невозможно. Тие немаат програма. Ние сме тие кои што веќе имаме одлично искуство, имаме капацитет, имаме одлична релација со владата на Република Македонија и сите проекти кои што се во нашата програма, а кои што тие неуспешно ги препишуваат, ги превземаат и ги презентираат невешто во јавноста, затоа што не се нивни, не се автентични, ние многу внимателно ги работевме. Во нашата програма се вклучени сите експерти, експерти по посебни области. Нашата програма содржи 130 и наслови на 137 наслови на проекти. Секој поднаслов има друга ситуација. Значи таму главно се проектите што ќе ги работиме, меѓу кои се и големи топ проекти, кои што се капитални проекти, кои што уверувам и ви тврдам дека ќе го сменат начинот на живеење во нашиот град. Значи за нив многу работи се невозможни. Се разбира, за нас е возможна победата по кој знае кој пат. Серијалот победи ги водиме, ги носиме и ги добиваме затоа што имаме одлична екипа, одлични кандидати, одлична програма.